Перде или наметка е поматнувањето на природната леќа на човекот. Леќата е расположена зад зеницата и нејзината функција е сврзана со фокусирањето на различни далечини и добивање на јасна слика. Поматувањето на леќата води до расејување на светлината, замаглување на видот и постепено намалување на видот. Катарактата може да биде вродена и наследена. Имаме како вродена, родителите забележуваат бел рефлекс, значи бела точка во средината на окото на детето и нормално веднаш се јавуваат на преглед да бараат, воочуваат дека нешто не е во ред и бараат помош и третман. Додека стекнатата може да биде од најобична возраст, значи старечко перде, како што го нарекуваат, која што после 60-та година се јавува и доведува до намалување на видот, отежнато гледање во ноќни услови, заслепување од сончева светлина. Катарактата лесно може да се забележи, затоа што со нејзината катаракта на окото јасно се гледаат промените. Едни од најчестите симптоми се или заслепување од сонце или намалено гледање во мрак. Тоа се јавува затоа што доаѓа до менување на густината на леќата и заматување на леќата и во зависност од тоа дали е заматен централниот или периферниот дел, зависат и симптоми. За лекувањето на катарактата, систина офталмологија има едноставно и брзо, а најважно од се безболно решение, а нуди и прегледи по завршувањето на третманот, со што целосно се следи состојбата со катарактата. Тоа е решливо буквално, значи, со фако методата за 3 до 5 минути. Проблемот се решава, пациентот си доаѓа со отворено око, си излегува со отворено око. После тоа, значи, контролите си ги правиме редовно во центарот во Штип, така да пациентите се подложени на еден комплетен третман.